Јас сум страшно изненаден дека во оваа држава до толку не се почитувале авторски права. Значи, ние знаеме дека не се почитуваат. Ама дека до толку не се почитувале, тоа е чудо. Например, низ овие дебатирања се случи за прв пат да седнат да разговараат телевизиите од една страна и кабелските оператори од друга. Не разговарале. И тоа не е дебата, тоа е вадење очи, како да ви објаснам. Се што имаат да си кажат, напластено низ години, и на крајот која ќе се заколат тука јавно, на јавна сцена, велат, ај сега вие решете ни го ова, пошто ние немаме време и јаме состанок. Значи, има и такви ситуации. Но наше е да го издржиме тоа. Авторските права, законот сега ги дефинира како ќе бидат почитувани и потоа тоа се пренесува и на методологијата на работа на Агенцијата за медиуми. Многу работи се третираат во законот сега затоа што оваа агенција не функционирала со години и не се ги вршила своите надлежности. Но, еден е принципот од кој што нема да отстапиме. Авторските права, како што важат за домашните, така ќе важат и за меѓународните субјекти. Нема веќе пренесување на сигнали без авторски права. Како тоа ќе биде формулирано? Дали ова, они велат, тврда е формулацијата, под морална, материална и кривична одговорност. Ајде, тука сме спремни да разговараме, дали е, може помека да биде. Ама нема да ја смениме суштината на почитувањето на авторските права. Се знае што е телевизија, што емитува и што треба да има регулирано за тоа, се знае кабелски оператор што може да пренесе. Нема лажење на претплатници, нема лажење на гледачи, нема лажење на јавност. И од тука нема отстапување. И што сакаат нека кажат? Велам, можеме да разговараме додека основните принципи на слободата, демократијата, на правото и на правната држава не се загрозени. Ако некој тоа сака да го извитопери, нема да му помине.